Се наоѓаме на улицата кеј 1ви мај, од Малото мовче што оди на кај базенот. Моментално се изведуваат градежни зафати на кејскиот ѕид, кој што никогаш го немало на реката и речното корито. Станува збор за проект финансиран од буџетот на локалната самоуправа, предвиден во комуналната програма. Вкупната вредност на проектот изнесува 6 милиони денари или некаде околу 100.000 евра. Претходно на оваа улица беше сменета канализационата мрежа, се изградија колектори, се постави нова водоводна мрежа. Со изградбата на кејскиот ѕид ќе се овозможи комплетно асфалтирање на истата улица. Иначе, кејските ѕидови ќе продолжат да се градат во овај дел на речното корито, кој никогаш ги немало. Претходно да кажам дека во потек скоро, да не речам од 700, 800 метри, можеби и повеќе, се изгради и речно корито, кое исто така никогаш го немало. Со средување на речното корито и кејските ѕидови, во целиот урбан потек реката ќе има навистина еден убав модерен тек како што треба да изгледа, а не како што изгледаше претходно. Ова се огромни инвестиции, речното корито, само да кажам дека изнесуваше инвестицијата некаде околу 300, 350 илјади евра. Овие средства за потпорниот ѕид се обезбедени, реков, од буџетот на локална самоуправа, вредноста е 6 милиони денари или 100.000 евра. Продолжуваме ние и понатаму, а моментално се чисти и каналот, Дабнички канал, кој што се влива во градската река покрај типските куќи. Со таа акција продолжуваме и понатаму. Покрај овие кејски ѕидови ќе продолжи изградбата и на кејските ѕидови во долниот дел од градската река, односно на потегот од димонаредникот на селбата и Бончајца па надолу на кеј сточниот пазар. Ама мора, мајче, прво ова да направиме, после лесно. Абе, не, човек.